Добро вечер, драги гледачи. Во една од нашите емисии ние го разгледавме македонскиот грб. Денеска сакаме да го обрнеме вашето внимание кон картите на Македонија и кон означувањето на македонската територија и на македонскиот народ на различните карти што се објавувале во еден долг период веднаш по пронаоѓањето на печатницата па до 1913 година, кога излезе всушност и првата карта, првата национална карта на Македонија во Петроград. Картите не се сосема необработени, иако малку се користени. Значајна е книгата на Вилкинсон, што излезе 51-та година во Ливерпул, но и кај нас уште Лазо Мојсов во својата книга 54-та година обрна внимание на картите како историски сведоштва, а посебно внимание им беше одделено во 61-та година, кога архивот на Македонија направи посебна изложба за Македонија низ картите. Од околу 600 или над 600 карти со кои располага архивот, беа презентирани, вистина еден мал дел, но беа достатно уочливи и границите, и она свест што се создавала за Македонија во светот и кај нас. Инаку, трудолюбивиот и неуморен професор доктор Христо Полјански во истражувањето на нашето минато го обрана својот поглед и кон картите, така што во 65-та година објави еден воноредно значаен прилог во кој разгледа околу 370 карти што биле најдени во Лондон, во архивите, во британските музеи. Користејќи ги сите овие и многу други трудови и прегледувајќи може би околу 1000 карти, ќе се обидеме да фрлиме еден поглед кон историската картографија за Македонија, покажувајќи пред вас само еден многу скромен дел од тоа големо богатство. Картите за Македонија се важни од повеќе аспекти. Прво, преку нив се формирала свеста на просветениот свет во Европа и надвор за границите, за територијата на Македонија и истовремено и за нејзиниот етнички карактер. Второ, овие карти влегувале и во Македонија, или биле користени од македонци при нивниот престој надвор од татковината. При ова особена заслуга имаат дубровчаните, дубровничките трговци, што имале своји филијали и потесни контакти во Македонија и со Македонија. Тоа несомнено дејствувало за развивањето на македонската свест и за целоста на македонската територија. Зашто на овие карти Македонија е третирана рамноправно со другите соседни земји и народи, како што се, например, на картава Македонија, Албанија, Бугарија. Се разбира, при тоа е посебно одбележена и Грција, што несомнено придонесува веќе за еден сосема рамноправен третман на Македонија во склопот со другите балкански територии и народи. Трето, преку картиве силно се разбудува и интересот кон античкото минато на Македонија и кон славата на Филипа и Александра Македонски, и не е без значење и фактот што во многу карти од средновековието нашата земја е одбележена и како царство Македонија, паралелно со другите царства.
Бројот на жителите на отделните градови, патиштата, мостовите, границите на црковните организации, а во поново време и етничкиот состав на поотделните области со кои навистина се правеа големи спекулации, особено во втората половина на 19-тиот и во првата половина на 20-тиот век. Се на се, историската картографија ни понудува мощне богати и доста разновидни податоци за проучувањето на Македонија, бидејќи поради својата централна положба на Балканот, непосредно сврзана со старите култури, таа го привлекувала вниманието на сите оние што сакале да го проучуваат далечното историско минато на овој дел на цивилизираниот свет, а исто така и на сите заинтересирани сили за изгонувањето на Турција и за завладувањето на Балканот. Пред да разгледаме некои од картите, да се подсетиме и за известни историски факти. По завладувањето на античката Македонија од страна на римјаните во 146 година пред новата ера, таа стана римска провинција, која во 5 век по распаѓањето на Римската империја на два дела припадна во границите на Источното Римско царство, а наскоро беше населена со Словените и го доби словенското име Славинија. Меѓутоа, по завладувањето од страна на бугарите на речиси целиот Балкан во 9-тиот и 10-тиот век, името Славинија се повеќе се затемнуваше и се заместуваше од државното бугарско име, кое конечно и се наложи по распаѓањето на Самуиловата држава во 1018 година, кога и Василиј II ја оддели оваа област во поседна административна област, така наречена тема Бугарија. Овој административен назив траеше се до почетокот на 13-тиот век, повеќе од два века, кога Македонија влегуваше за кратко време во границите на бугарската држава и во краткотрајното латинско царство. Во 14-тиот век, подолго време, таа остана како една од централните области на српската држава. Во истиот век, по битката на Марица во 1371 година, Македонија ја завладеа турците. Поточно, до 1395 година, кога беше битката со влашкиот кнез Мирчо, кога загина крали Марко и Дејановиќ, до тогаш Македонија всушност представуваше една вазална земја на турците. Потоа започна она долго над 5,5-вековно турско робство. Од поособено значење е секако токму 13-тиот и 14-тиот век, време кога во Македонија доаѓа до голема мешаница со името на земјата и на народот, па во Европа почнува во тоа време да се развива хуманизмот и ренесансот, и во проучувањето и во презентирањето на античкото минато и античката култура беше одново оживеана славата на некогашната античка Македонија, па почнуваат се повеќе да се плетат легендите за Филипа и Александра Македонски, почнува и кај нас да се преведува и жедно да се чита романот за Александра Македонски и се обновуваат старите спомени во народната песна, во легендите и преданијата. Паралелно со ова, во Европа стануваат и други крупни настани и промени. Заради развитокот на мореплоството, особено по пронајдувањето на компасот во 13-тиот век, почнува нагло да се развива и картографијата. Оваа пак се потпре главно врз грчките и латинските картографи, кои нашата територија ја именуваа како Македонија. Овој процес вонредно многу го засили и пронајдувањето на печатарската техника од страна на Гутенберг во 15-тиот век, кога знаењата на човекот рапидно почнаа да се шират и кога започна честото и масовно печатење на разни карти кои со напредокот на науката и техниката станаа и дел од учебните помагала на европската цивилизација.
На тој начин во светот се формираше и свеста за македонската територијална граница, која потоа се затврди и како свест на македонскиот народ. Огромниот број отпечатени разни карти постепено допира и до македонците. Нив ги внесуваат, како што реков пред се, туѓите трговци, особено дубровчаните, но ги донесува и нашите трговци, и нашите занечи, што патува по блискиот и подалечниот свет на Европа. Нема никакво сомнение дека во право време Македонија се сваќаше во Европа како грчка земја. Тоа е илустративно прикажано и на картите каде што пишува Грција. Но од 16-тиот век натаму, постепено се повеќе се отцртува словенскиот карактер на низините жители. За овој процес, несомнено знатно придонесува и појавата и развитокот на илирската идеја во Дубровник и во другите далматински градови, што знатно се прошири и во католичкиот дел од денешните југословенски земји. Кон борбата на крстот со полумесецот се додаде и идејата за јужнословенското единство. Во тие рамки беа и создадени грбовите на јужнословенските земји и народи и обединети во еден единствен грб, што можеше да се виде, како што рековме од на наша емисија. Меѓу другите беше создаден и македонскиот грб во 16-тиот век и со тоа и формално беше демонстриран словенскиот карактер на Македонија. А дека создавањето на грбовиве не било без врска со картите, сведочат по големиот број карти, особено во 17-тиот и посебно во 18-тиот век, на кои се дадени и грбовите на опатените земји, главно на оние што влегувале во претензиите на Австрија, односно во регионот на Унгарија, како што пишува на картите. Се во ова заедно, веќе за надворешниот свет ја означи Македонија како географски и етнографски наполно самостојна целина во Турската империја, за која се водеше сметка и во разните меѓународни акти и договори во кои Македонија беше навистина посебно и представувана и разгледувана. Карактеристично е да споменеме дека во целиот период до половината на 19-тиот век нема ниту една единствена карта, или поточно барем ние не најдовме таква карта, на која Македонија да е представена со бугарското име. Ами напротив, насекаде паралелно и рамноправно се давани и Македонија, и Бугарија, и Србија, и Албанија, и другите балкански земји и народи. Исто така е важно да се спомене дека во некои од постарите карти, или барем кога се зборува за античкиот период за сите постари карти, Албанија, Бугарија и Србија воопшто не се одбележени, додека Македонија ја опфаќа и територијата на Албанија. Од 16-тиот век натаму, меѓутоа, границата помеѓу Македонија и Албанија се утврдува отаде Охридското езеро, Дебар и Шар планина. Границата со Бугарија запостојано се одбележува по реката Места и до под Ќустендил, што е всушност и денешна етнографска граница. Границата со Србија варира поради границата помеѓу епархиите на Охридската и Печката црква, но се движи меѓу Ново Брдо и Скопје. Во некои австријски карти од 17-тиот и 18-тиот век, оваа граница го опфаќа во рамките на Србија и Скопје, докаде што беше продрел во Австро-Турската војна Пиколо Мини. Границата пак со Грција е поместена главно на реката Бистрица и некаде до под Костур. Не е без значење што уште и тој податок дека на картите никаде не ја наоѓаме Македонија на територијата на Тракија, иако, тоа е општо познато, некаде од 802 година и долго време потоа Тракија представуваше административна тема во рамките на Византијската империја, наречена Македонија. Бидејќи ренесансните картографи тргнаа од античките карти, а не од византијските, Македонија си остана да си биде Македонија, а Тракија или го носи името Тракија,
Или пак, и тоа почесто, е наречена Романија. Името Романија всушност беше и име на Византија, бидејќи се сметаше како наследник на Римската империја. Тоа се задржа и до 12-та година, до изгонувањето на турците. И за Европа си остана со името Грција, денешна Грција, Тракија пак, како еден дел од бившата Византија, го задржа името Романија. Треба овде да споменеме дека денешното име на романците и Романија доаѓа дури во 1861 година со обединувањето на Влашко, Молдавија и Трансилванија, и тоа е значи еден понов продукт во развитокот на историјата. Од големиот број разгледани карти во кои е представена и Македонија, поради временски и се разбира технички причини, ќе ви покажеме само неколку и се надеваме дека ќе бидат доста за да ги потврдат нашите излагања. Како најстара карта во која е представена и Македонија, би требало несомнено да ја сметаме картата на Александрискиот географ и астроном Клаудије Птоломеј од вториот век, но за жал оваа карта во оригиналот не е зачувана. Во 1490 година, врз основа на неговото дело Географија, наново се нацртани неговите карти и се објавени во Рим, на една од кои можеме да ви го прикажеме и делот Македонија. Картите што биле излабени на камен и поставени по плоштадите во римските градови за да ги покажуваат патиштата во империјата од 3-тиот или од 4-тиот век, исто така ги имаме во препис од 12-тиот век. Како што гледате, драги гледачи, на територијата на Македонија веќе го наоѓаме и Охридското езеро. Тоа е прв пат што се споменува ова езеро. Понатаму, значајна е Беатусовата карта од 776 година, но несомнено посебно место зазема картата на арапскиот географ, астроном и филозоф од 1154 година, Ел Идриси, со низа обележени градови во Македонија. Карти, што се отпечатени во 15-тиот и во 16-тиот век, ги носат податоците според веќе набројените карти, но во една од картите, печатена во Венеција во 1570 година веќе, ги наоѓаме и првпат денешните топоними Скопје, Прилепо, Окрид, Вардаро и други. Меѓутоа, основоположникот на современата научна картографија, фламанецот Герардус Меркатор, со картата од 1589 година, всушност е автор и на првата карта што ги одбележува и географско-етнографските граници на Македонија. Во 17-тиот век, посебно место заземаат картите на италијанецот Давињола, на французинот Сансон, на холандјанецот Бле и други, а во 17-тиот и 18-тиот век, поради стремежот на Австрија за завојување кон југ и низините повеќе војни со Турција, се отпечатуваат и голем број карти на Европска Турција, во кои на Македонија е дадено посебно место и со доста подробности. Во 18-тиот век и во почетокот на 19-тиот, видно место бележи француската картографија, но се повеќе се развива и картографијата на Англија, на Австрија, на Русија и на другите европски држави, што пројавуваа интерес кон овој дел на Балканот. За нас, меѓутоа, е од посебно значење што и во првата бугарска карта на Димитар Хаджирусет, печатена во Страсбург во 1843 година, Македонија ја наоѓаме посебно обележена, посебно од Бугарија и Тракија. Во истата таа 43-та година и Фотинов, видниот бугарски природбеник, во својата карта бележи Македонија со одредените граници, Тракија и, посебно се разбира, Бугарија, Влахија, Сервија, Грција долу и така натаму.
Значи, како што гледате, драги гледачи, Македонија и во првите бугарски карти има свое посебно место, има своји одредени територии, тоа значи дека се третира рамноправно со другите соседни земји и народи. Тоа може да се види колку оваа карта е работена и врз старите карти, колку тоа име се наследувало од старите традиции и врз примерот од оваа соседна карта. Овде имаме една карта од 1684 година, тоа значи скоро два века разлика. И тука имаме посебно Македонија, со одредените граници на Македонија, Бугарија, со истите тие граници, како што ја видовме и кај картата на Фотинов и на Хаджирусет, Романија, а тоа, како што рековме, е Тракија, Сербија, Влахија, Молдавија и другите земји и другите територии. Во 1890 година, Словенското благотворно друштво од Сан Петербург издаде една карта во која првпат ја одбележи посебната етнографска боја на македонскиот народ. Но дури со картата на Димитрија Чуповски, што беше изработена во Петербург во 1913 година и испратена на конференцијата во Лондон по Балканските војни, дури на таа карта, велам, Македонија беше целосно и точно представена, со што всушност оваа карта е првата македонска национална карта. Ние веќе натаму нема да се впуштаме, сите други карти по 13-та година носат обележија на поделената Македонија и со тоа веќе ја немаме и целокупноста на територијата и на народот, но затоа пак имаме друго едно развиено движење кое ја разработува македонската национална етнографска и територијална целина. Драги гледачи, тоа беше нашиот напор да ви презентираме дел од постојните карти за Македонија и да укажеме истовремено дека свеста за македонската територијална и етнографска целост се создавала со векови. Во 19-тиот век се формира, а во 20-тиот конечно